вниманието, како што кажа градоначалникот, денеска сме тука да го видиме, да го слушниме отчетот кој што градоначалникот ќе го даде за две години работа во Општина Прилеп. Би сакал да искажам поддршка, но исто така и задоволство од она што е сработено досега. Ние како политичка партија која што стои позади мнозинството во Советот и го кандидираше градоначалникот за градоначалник, сме исключително задоволни од работата во Општина Прилеп и сметаме дека она што се случува во изминативе две години е навистина позитивно. Градоначалникот зборуваше за изминатите проекти, на презентацијата ќе оди и детално. Јас би сакал да кажам неколку збора за еднината. Она што ќе биде наше основно ветување во кампањата која што почнува за парламентарните избори е дека буџетот во дел на капитални инвестиции или расходи тие се децентрализира и дека голем дел од средствата ќе се спушта директно во општините. Конкретно за Општина Прилеп планираме во еден 4 годишен мандат да се потрошат 34 милиони евра за капитални инвестиции или по година тоа е 8,5 милиони евра. Тоа се средства кои што градот никогаш претходно не ги видел, средства со кои што целосно градот инфраструктурно ќе се преобрази и природи. Дали зборуваме за инфраструктура во делот на водоводи, канализации, патна инфраструктура, изградба на плоштади, заштита на старо градско јадро, или зборуваме во делот на образование, на изградба на училишта, предшколска возраст, изградба на градинки, примарна здравствена заштита, изградба на амбуланти и поддршка на докторите од примарната заштита, социјални грижи, субвенции и сето она што може да вклучи на работа на општина, така што овие средства дополнети со буџетот на општината, кој што секако останува и ќе ги дополнува овие средства, во рокот 4 години треба да не донесе до ситуација да градот целосно се природи, да имаме комплетно нова слика. Ова паралелно со силната битка со организиран криминал и корупција, која што ќе се случи, и првите резултати ќе се видат уште во првите 100 дена, каде што оние за кои што има сомнежи ќе бидат изведени пред лицето на правдата, како и силниот интензитет на поддршка на стопанството и на домашните и на странските инвестиции, и пред се поддршка на извозот, затоа што сме ние мала држава и мора да стимулираме извозни фирми кои што ќе носат работни места и пари во Македонија. Овие три работи заедно ќе направат многу, многу попријатно место за живење. Уште еднаш сакам да искажам поддршка на градоначалникот Борче Јовчевски, но исто така да се заблагодарам и на председателот на Совет Продановски и на пратениците Лашковски и Ристевски, кои што заеднички работат да градот оди напред, а после изборите и со наша помош ќе гледаме многу, многу поголеми дела. Благодарам, поведете ако има прашања. Да. Па, јас очекувам кампања во која што ќе зборуваме за она што се случуваше, мора да зборуваме. Народ тоа го знае, но добро е да се подсети. Но исто така и за еднината. Ние пред се ќе бидеме фокусирани на овие две работи. Да им предочиме на луѓето што случуваше во изминатиот период, но и што е она што ние можеме да го направиме и што е важно за сите нив во периодот кој што доаѓа. Дали кампањата ќе е фер, не зависи само од нас, односно најмалце зависи од нас, ние сме опозиција, но сум убеден дека ќе имаме огромна поддршка од народот и после тоа се како огромна одговорност. Вашиот став по последните стечувања, особено од како вчера во Алијанса на Албанците, од како вчера Села го одржа и во своето собрание, со своето членство, таа поделеност, што очекувате, како ќе се рефлектира? Па, деноиве коментираме дека власта со години се обидуваше да направи раздор во ВМРО ДПМН, тоа не успеа. И обично секогаш е такво правилото кога мечката игра во дворот на комшијата, прашање на време која ќе заигра и во вашиот двор. И наместо еден обединет фронт, како што беше најавуван, европски или не знам каков, сега ќе имаме очигледно најразединет возможен фронт од страна на власта, па така СДСМ ќе настапи со две листи. Една е она на СДСМ, втора е на Максим Димитриевски, кој што излезе од СДСМ. ДУИ ќе настапи со две листи. Една е таа на СДСМ, втора е на Изет Меджити. Очигледно и Алијанса на Албанците ќе настапи со две листи.
АВМР ДПМН со својата коалиција ќе настапи обединето. Она што е позитивно од ова што го гледаме е дека е време ДУИ да оди во опозиција и дека се создава еден силен отпор кон ДУИ во политичките партии на албанците во Македонија. Не е моја да им кажувам што и како треба да работат, тие се своји политички субјекти, но мислам дека е од заедничко добро за државата ДУИ да оди во опозиција. Па, знаете, во Македонија има еден феномен, а тоа е дека доколку централната и локалната власт не се од иста политичка партија, тешко оди соработката, така што ова што ќе го кажам не е само за сега, мора да сме објективни, но факт е дека во овој момент, таму каде што има градоначалници кои што се предложени од ВМРО ДПМН, тешко оди соработката со централната власт. Ние би сакале конечно го надминиме, затоа што на крај се работи за истите луѓе на секаден из државата, ова што го споменам за Прилеп, например, ќе важи за секоја општина. Поделбата на средства ќе оди по број на жители и по економски перформанс на општината, така што ако на пример еве во општина Струмица има градоначалник од СДСМ, секако дека и таму ќе влезат средства, како што ќе влезат и во општина Прилеп. Мислам дека е дојдено време во Македонија, односно да бидам директен, и е малце заминато времето да престанеме веќе да зборуваме за основни инфраструктурни проекти. Еднаш за секоја што ово завршиме и да зборуваме за малце понапредни визии, за концепти за иднината, да фатиме чекор со развиениот свет, да ги завршиме овие прашања во следни 4 години, да можеме да зборуваме за многу, многу побитни работи од типот на брзи пруги, од типот на лесно патно поврзување, од типот на вештачка интелигенција и така натака. Тоа е иднината и мора да фатиме чекор ние со иднината, но за да го направиме тоа, прво мора да ги средиме општините и инфраструктурата, и затоа го планираме овој силен инвестициски циклус. И најбитното, мислам дека треба да престане политиката на одлучување популарно наречено од Скопје. Мислам дека многу подобро градоначалникот тука, советот и пратениците знаат кај да ги потрошат парите, отколку ние седниме во кабинет во Скопје и да кажеме, мислиме за Прилеп дека е најдобро булевар да се гради, а булеварот, например, не е потребен, потребено е нешто друго што градоначалникот ќе го одлучи, например, училиште. Таа што дојдено е и тоа време да малце повеќе се даде шанса на општините, на градовите сами да решаваат без мешање од централната власт. Па тоа е веројатно прашање за Министерството за здравство, не сум детално упатен што се случува, но оно што можеме да кажеме е дека состојбата во здравството е катастрофална. Гледате што се случува со болницата тука во Прилеп, да не зборувам со клиничката болница во Битола, и тоа е наш силен фокус на кој што ќе работиме во период кој што доаѓа. Излеговме со одредени контури на програмата за здравство, ќе одиме детално, пред се ќе вложуваме во човечки капитал, а тоа е од помошен персонал, како што се болничарите, завршувајќи со врните доктори, да можат да се најдат тука во Македонија да работат, и особено регионален развој, како не би морале сите пациенти да патуваат во клиничкиот центар во Скопје, туку да можат здравствената заштита, не само основна, туку и зошто да не до терцијарна, можат да ја наоѓаат поблиску до местото во кое што живеат. Размислуваме да, сме разговарале, се уште не. Знам дека ова сега што ќе го кажам, ДУИ ќе си го употреби во нивна кампања, затоа што нели за се ВМРО ДПМН не е криво, но нашата преференција би била ДУИ да оди во опозиција. А за тоа ќе почекате уште малце, ќе замолам за трпение, има време. Одлуката ќе се прави некаде на крајот на март, почеток од април. Така што во тој временски период ќе излеземе, но сум убеден дека ќе е најквалитетната. Ние на минатите избори добивме огромна поддршка во едни комплицирани услови. Сега сум убеден дека ќе имаме огромна, огромна победа и во четвртата изборна единица, и во цела Македонија. Рано е за тоа, рано е да се каже. Кажав, крај на
март, почеток на април, ќе ги имаме листите, но стелите веројатно малце порано. Но тие одлуки ќе ги правиме во стендниот период. Ќе дојдам пак, не е во стендниот